Исар го менува ликот на Отиње уште на неколку локации. Во моментов екипи на претпријатието работат на средување на коритото на реката по горниот дел. Средување од полицијата, овде мостот што е, па се до пешачкиот мост, потоа продолжуваме до мостот до судот. Веќе едната страна до каскадата е направена, сега се враќаме назад, ја правиме втората каскада и хортикултурно ќе го средиме и лево и десно. Ќе биде слично направено како во долниот дел што е направено речното корито, ќе има патека, ќе има поставено клупи, ќе има посадено многу цвеќиња. Новиот изглед на Отиње најмногу ги радува овдешните жители кои уредување на коритото и разубавување на населбата чекаат со години. Тоа поубаво има ли? Кога ќе се среде, ќе биде одлично. Толку години, толку во корито така да стое. Празно, сега многу убаво ќе биде. Да се стават клупи, да. Да си седе народ. Оти тоа парче, тоа е многу мало. Нема дека да седнеш. Освен кај полицијата, екипи на Исер работат и во делот кај градската црква. Моментално работиме на патосо, значи спрема се арматура, квалитетен бетон, планира се подол, планира се максимално да биде квалитетно. Денеска добиеме тампон, тоа утре ќе биде здравје готово, ќе почнеме со мрежата, значи со арматурата, ќе врзаме, ќе армираме и за некој ден здравје ќе се бетонира и патосо на реката Отиње. По завршувањето на овие два дела, машините и екипите на Исер ќе работат во делот од црквата па се до Ново Село.